Следува период на стабилна временска состојба, така што утре имаме стабилно време, ќе биде умерено облачно во делови од земјава, ќе има и кратки сончеви периоди, но и утре ќе биде ветровито. Сумерен, повремено засилен ветер од северен правец, кој ќе биде поизразен долж по Вардарието. Минималната температура ќе биде ниска, ќе се движи околу нула, што значи очекуваме на повеќе места минимална температура под нула, но дневната ќе биде во облак пораст, така што ќе се чувствува нешто попријатно преку ден. Скопје на утро 1 степен, дневна до 12, слично и во Велес и Куманово, Титово 11, Гостивар 10, Маврово на утро студено, прогнозиран минимум од минус 6 степени, овде максимум само до 4, како и во Крушево. Битола 10 степени, Прилеп и Охрид 9 степени, Девар 11, Притор максимум до 8 степени. Во југоисточните делови и од земјава и овде со сончеви периоди, нешто попријатно во текот на денот, овде очекуваме максимална дневна температура до 14 степени во Гевгелија и Дојран. Струмица и Кавадарци 12, Демир Капија 13, Радовиш на утро само 2 степена, овде дневна до 11, како и во Виница и Свети Николе. Крива Паланка 8, Штип 12, Берово на утро минус 3, овде во текот на денот нешто посвежо, максимум до 7 степени. За време на викендот, но и во првите денови од следната работна недела, ќе уживаме во стабилно сончево време, забележуваме и пораст кај дневната температура. Ваквото разведрување ни носи ниска утринска температура, која викендов, но и во понеделник ќе се спушти под нула, но дневната, како што гледаме, ќе биде нешто повисока, потопло во текот на денот, максимумот за сабота до 18, недела 20, веќе во понеделник очекуваме максимум во интервал од 16 до 22 степена. Останете на Телма и пријатно!